Заврши целосно увидот со сите направени анализи на и од Брисел и така натаму. Прво станува збор за така наречен синцицијален вирус, значи вирусна инфекција. Тоа што сакавме да потврдиме, односно исклучиме, дали има некаква врска со COVID. И затоа ке сите деца се направи анализа серолошка на крвта, за да се види дали евентуално имаат антитела, односно во некој период изминативе повеќе од година дена, можеби го поминале ковидот асимптоматски.